Прво е самиот наслов. Вели, финален или крај, ова е слободен превод кој што го користам, финален или крајен договор за затварање на разликите, објаснети од Обединетите нации во резолуција 817 и 845, тие се резолуциите за прифаќање на ФИРОМ, и запирање на времената спогодба од 1995 година. Во овој договор, во членот 1, став 1, значи првиот член, првиот став, јасно пишува дека овој договор е конечен и по неговото влегување во сила се запира важноста и постоењето на времената спогодба потпишана помеѓу двете страни во Њујорк на 13 септември 1995 година. Да објаснам за гледачите ова што значи. Ова значи дека Македонија се откажува од пресудата пред Меѓународниот суд во Хаг од 2011 година, со која што пресуда највисокиот суд во светот, судот на Обединетите нации, пресуди дека Македонија е во право, а Грција не е во право, и дека Грција не смее да ја блокира Македонија во членство во Европската унија и во НАТО. Значи, нешто што беше тешко стекнато, нешто што беше на победа на нашата дипломатија, со еден подпис на Димитров, практично не важи и се шкрта, одлуката на судиите во Хаг веќе не важи. Тоа е првата работа. Втората работа е во однос на именувањето. Преамбулата почнува вака. Вели, првата страна или Еленската република, а во договорот кај нас се користи Грција, има огромна разлика помеѓу Еленската република и Грција, значи намерно го користат зборот Еленската република или Хеленската република, за да реферираат и на античкото минато, кое што кога ќе ги објаснувам другите членови, ќе сватат гледачите зошто го зборувам. Значи, во однос на првата страна се користи името кое што првата страна сака да си го одбере, а тоа е Еленската република. Во однос на втората страна не се користи име. Значи, ние сме во целиот овој договор втората страна. Значи, ние сме во целиот договор втората страна. Поголемо понижување не може да се случи на државата. Кој го подпишал? Која држава го подпишала овој договор? Еве на крајот овде пишува представник на втората страна во тоа што е подпишано Никола Димитров, министар за надворешни работи. Значи пишува само представник на втората страна. Во членот 1 ставот 3 под А се вели: официјално име на втората страна ќе биде Република Северна Македонија, кое што треба да биде уставно име на втората страна, треба да биде употребено ерга омнес, го пишува зборот ерга омнес, како што е пропишано во овој договор, а скратено име на втората страна ќе биде Северна Македонија. Значи, со подпишувањето на овој договор, ние секогаш и секаде сме Северна Македонија. Понатака вели: се менуваат кодовите на втората страна и тие од сега ќе бидат наместо МК, од сега ќе бидат НМ и НМК, односно Северна Македонија, Норд Македонија и НМК исто така Северна Македонија. Значи ние веќе нема више ни МК да биде. Нема МК, туку ќе биде НМ и НМК. По мене најбитниот дел. Во членот, се уште сме на член 3, под Г, вели: втората страна ќе го прифати името Република Северна Македонија како нејзино официјално име. Во терминологиите кои што се внесуваат на членот 1 став 3, низ сите нејзини внатрешни процедури, кои што, значи, името ќе биде обврзувачко и неотповикливо. Binding and irrevocable. Значи, ние откако ќе го прифатиме, Заев и неговиот откако го прифатија Република Северна Македонија, тоа станува обврзувачко и неотповикливо, што значи дека теоретски утре да има уставно мнозинство
од 81 пратеник, двотретинско мнозинство, во некој друг состав на парламентот, кој што би сакал да го промени името од Република Северна Македонија во Република Македонија, нема да може да го направи тоа, затоа што станува обврзувачко и неотповикливо и мора Грција да се согласи, да се потпише нов договор, да се истиот депонира во Обединетите нации, за ова обврзувачко и неотповикливо да се трне од овој договор. Ќе се прави притисок врз бизнис заедницата да почне да го користи новото име. Затоа што приватните бизниси не се поврзани со државата, но вели во договорот, едни така убави зборови, вика, ќе се охрабрат бизнис заедниците искрено да почнат и во добра волја диалог со цел користење на новото име во контекстот кој што е предвиден овдека. Во однос на обврските. Овој договор има еден сет на обврски за Македонија и само една обврска за Грција. Обврските за Македонија се многу, обврските за Грција се само една по однос на членство во НАТО и во Европската Унија. Кратко ќе ги прочитам. Вели, по потпишување на договорот, страните треба да ги преземат следните чекори. И сега слушајте колку пати ќе кажам втората страна, односно Македонија. Втората страна треба без одлагање Не е ни Северна Македонија. Не. Секаде во договорот се пишува втората страна. Јас го читам договоров како што ја напишам. Само на едно место се спомнува како треба да ни биде името Република Северна Македонија и тоа е и после тоа се оди втората страна. Втората страна. Значи јас не го кажувам како што мене ми се допаѓало или не, туку читам. Затоа реков разликата меѓу мене и Заев е што тој интерпретира, јас читам. Значи, вели втората страна, без одлагање, треба да го поднесе договорот во нејзиниот парламент за ратификација. Под Б, по ратификацијата на овој договор, парламентот на втората страна, значи од Собрание на Република Македонија, стана Собрание на втората страна, треба да информира првата страна дека нејзиниот парламент го ратификувал договорот. Втората страна, се ова е многу битно, ама ќе го објаснам подолу, вели, втората страна, доколку така одлучи, ќе одржи референдум. Но ќе ми дозволите ова да го коментирам за некои 5 минути, за да не го изгубиме контекстот. Но повторувам, втората страна, доколку истата така одлучи, ќе одржи референдум. Понатака, втората страна ќе пристапи кон уставни амандмани, како што е предвидено во овој договор. Понатака, втората страна треба да ги заврши сите уставни амандмани in toto на латински до крајот на 2018 година. Значи, до крајот на 2018 година ќе имаме променет устав. И по известувањето страна на втората страна за завршувањето на сето ова горе споменато, вклучително и уставните измени, и сите внатрешни правни процедури за влегување во сила на овој договор, првата страна ќе го ратификува договорот. Значи, од вкупно 6 обврски, 5,5 се за Македонија, пола е за Грција. Значи, Грција ќе го ратификува овој договор само и откако ќе биде кај нас се завршено, а тоа е ратификација и уставни измени. И се поставува логичкото прашање, што ако во ноември или декември владата на Ципрас не обезбеди мнозинство за ратификација на овој договор, а ние сме го промениле уставот како држава и истиот, како што кажав, е обврзувачки и неотповиклив. Значи, ние можеме... Значи, прашањето Грција ни стави вето во 2008 година, окей, ни стави, а вето тоа е тоа. Сега ќе се промени уставот, ќе се прекрсти државава, ќе се смени националниот идентитет. Заев лаже дека е гарантиран националниот идентитет, затоа по членовите ќе вам надолу исто така ќе објаснам. А може многу лесно да се случи да му падне владата на Ципрас или ја нема мнозинство, демократија е, парламент е и така натака, и да не го ратификува договорот. И таа пола обврска која што ја имаат согласно
став 4 од членот 1 да не ја реализираат. Втората страна, пак оврски за втората страна, треба веднаш да ги информира сите меѓународни, мултилатерални и регионални организации во кои што е член или во кои што сака да стане член, дека прифатила ново име и да побара од истите да го користат новото име. Значи, доколку во некоја меѓународна организација сме примени под Република Македонија, сами треба да побараме да го сменат името во Северна Македонија. Да ги информира земјите членки на Обединетите нации за влегувањето во сила на овој договор и да побара да се користи новото име, што значи треба ЗАЕВ сега да напише писмо до сите 134 земји кои што ја признаја оваа држава како Република Македонија и да побара од утре да ја викаат Северна Македонија, значи да се поплука сам себе и да се тури пепел на глава за она изјава која што даде не многу далеку, пред 2 месеци, која велеше дали има таква сила која што може да ја натера Америка, Соединетите Американски држави, да ја сменат својата одлука и веќе да не признаваат како Република Македонија. Истото се однесува и на Русија, истото се однесува и на Кина и многу други држави кои што не признали. Значи сега ЗАЕВ треба да прати писмо и да им каже: господа, вие бевте грешка, јас сам барам да не викате Северна Македонија. Во однос на поздравувањето, видете, кога двајца имаат одредено недоразбирање, спор, кавга и така натака, тоа не ве засега вас директно. Ако слушните дека се договориле, што ќе кажете? Браво, одлично, честитки. За тоа што вие не навлегувате во суштината. Тоа и убаво кажа председателот на партијата Мицковски, која рече: го знаете договорот со Северна Кореја? Не. Го знаете договорот со Камбоџа? Не. Ама ги поздравуваат и едниот и другиот, затоа што слушате дека се договориле. Еве, денеска така што таа е генералниот секретар на Обединетите нации сите го поздравуваат, ако ние како држава, односно владата, вели дека договорот е во ред. Значи, ако му е на премиерот на државата во ред, не може и на председателот на Америка или на Русија или на Кина да не му е во ред. По влегувањето во сила на овој договор, а иначе договорот по усвојувањето во парламентот е на рап на влегување во сила, сите нови официјални документи, кореспонденција и релевантни материјали треба да го содржат новото име и придавката која што произлегува од истото. Во однос на валидноста на веќе постојните документи, овде се мисли на пасоши, лични карти, возачки дозволи и така натака. Значи, теоретски утре ако ходите да извадите пасош нов или возачка истечена вие или лична карта, веќе ќе добијате со името Република Северна Македонија. А во однос на валидноста на веќе постојните, има два транзициони периоди, технички и политички. Техничкиот се однесува на сите официјални документи и материјали од јавната администрација на втората страна за внатрешна употреба и оние за надворешна употреба. Истите треба да се сменат најдосна во рок од 5 години од влегувањето во сила на овој договор. Значи, пасошите важат 10 години. Ако теоретски некој извадил пред месец дена пасош, нема да може да го користи во рок од 10 години, туку на пола мора да го смени за му дадат пасош со Северна Македонија или лична карта. Истото се однесува и на политичкиот транзиционен период. Ова е уште една замка каде што многу губи Република Македонија, тоа е следното. Вели, со отворањето на секое поглавје во преговорите со Европската Унија ќе почне да се користи новото име. Во превод, отвараат поглавје за здравство, како го отвараат поглавјето, почнува Министерството да се вика Министерство за здравство на Република Северна Македонија. Но нема никаква гаранција за членство во Европската Унија, затоа што вели, при отварањето на поглавјето од Европската Унија, но истото не може да е подолго од 5 години. А за 5 години сите знаеме дека утре да почнеме преговори, нема да станеме членка, затоа што прв датум кој што е даден е 2025 година, што е 7 години од сега. Значи, ние и она што го кажува ЗАЕВ, дека со ова добиваме членство во НАТО и во Европската Унија, е лага затоа што Грција не се обврзува на таква работа.
И тука ќе го отворам и преводот на македонски јазик, за да практично ја представиме ова манипулација која што се обидуваат да ја направат со преводот. Вели вака: процедурите за итно усвојување на амандманите на уставот на втората страна со цел на целосна имплементација на одредбите од овој договор треба да се случат по ратификацијата на овој договор во собранието или, значи се користи зборчето or, после ќе објаснам што значи тоа меѓународно право, по одржаниот референдум, запирка, доколку втората страна одлучи да одржи референдум. Во преводот се користи зборот постапките за брзо усвојување на амандманите на уставот на втората страна со цел целосно спроведување на одредбите од оваа спогодба ќе започнат по ратификацијата на оваа спогодба на нејзиното собрание или по референдумот доколку втората страна одлучи да одржи еден. Што е она што е овдека Дај да ги исправам. спорно? Стоите, нека ги фати камерата. едното и другото. Евете ги. Евете ги. Повели, коментирај го, Значи, камерманот ќе лови. Овдека користењето на зборчето or, односно или, сите кои што знаат меѓународно право, Прошири. знаат дека тоа е опционалност, односно изборност. Кога се користи зборчето или, тогаш значи дека оној или во случајов државата на која што се однесува, има право да одбере една од двете работи и една од двете работи може да ја исклучи другата. Кога се користи зборчето и или and, во тој случај првата работа е поврзана со втората и мора да се случат двете. Да поедноставам за граѓаните. Со ова се дава можност на владата на Заев прво воопшто да не одржи референдум, затоа што вели доколку втората страна одлучи да одржи референдум, значи може и да не одржи референдум. Понатака се дава можност Благодарам. да одржи референдум, но доколку резултатите од истиот се неповолни за владата на Заев, да истиот не го почитува, или да одржи референдум на кој што теоретски не би биле создадени условите за демократско изјаснување и исто така истиот да не биде испочитуван, затоа што Може да го видам преводот на ова? Ова го коментирате или ова го читате? Го цитирате? Си го гледам англиското, затоа што оригинала вие, еве, ова е македонското. Ова е македонското. Поцртаното со жолто. Не, ова за Затоа референдумов го вие цитиравте? Цитирав, или... еве уште еднаш ќе прочитам. Вели, договорот... Која е доле? Поцртаното со Член... жолто. Ова. Аха. Вели, договорот... Постапките за брзо усвојување на амандманите на уставот на втората страна со цел целосно спроведување на одредбите од оваа спогодба ќе започнат по ратификација на оваа спогодба од нејзиното собрание или по референдумот доколку втората страна одлучи да одржи референдум. Кај е трикот тука во преводот? Каде? Кога се користи или во англиска терминологија, ова или е доволно. Кога се користи во македонска терминологија по меѓународно право, треба две или, односно треба да пишува а со целосно спроведување на одредбите од оваа спогодба ќе започнат или по ратификација на оваа спогодба од нејзиното собрание, или по референдумот доколку втората страна одлучи да одржи референдум. Вака може Може да одлучи само у собрание да го Точно. без референдум. Значи, англиската верзија на овој договор значи дека со ова што го направија во собрание, сега претседателот нема да го подпише, ќе го вратат втор пат, ќе си го изгласаат вториот пат, со изгласувањето во собрание овој договор е во сила. И после има... И без подпишување на претседателот? Не, откако претседателот нема да го подпише, согласно уставот, имаат право да го гласаат по втор пат. И по изгласувањето во вториот пат, насилнички, како што го тераа со законот за јазици, ќе го тераат и ова. Јасна е играта која што ќе водат. Во членот 1 став 12 вели следно. Името и придавките и терминологиите кои што се однесуваат на членот 1 од овој договор треба да бидат вклучени во уставот на втората страна. Пак втората страна.
Промената треба да се случи анблок со еден амандман. По усвојувањето на тој амандман, името, придавката и терминологиите ќе се сменат во сите членови на Уставот. Што значи секаде каде што има Република Македонија, ќе има Република Северна Македонија, секаде каде што има македонски, ќе има Северно Македонски. Што е промена на идентитет, спротивно до ова што го зборува Заев. Затоа што не вели само името, туку вика и придавката и останатите терминологии кои што се користат. Каде? Во целиот устав. Значи вели, по усвојувањето на тој амандман, името, придавките и терминологиите ќе се сменат во сите членови на Уставот. Директно читам во слободен превод од договорот. Продолжувам. Дај ми го преводот мене, додека читаш. Втората страна... Ти го читаш оригиналот. Да. Понатака вели, втората страна ќе пристапи кон соодветна измена на нејзината преамбула, ставот 3, членот 3 и членот 49 во текот на процедурата за измени на Уставот. Значи, што е овде проблематично? Покрај промената на името од Република Македонија во Република Северна Македонија и секаде онаму во сите членови од Уставот каде што пишува македонски во Северно Македонски, името и терминологиите, значи не пишува само името, ќе се сменат во сите членови на Уставот. Тоа значи дека секаде каде што е Република Македонија, ќе е Република Северна Македонија, секаде каде што е македонски и македонско и така натака, ќе е Северно Македонско. Член 7, став 1. Страните признаваат дека нивното разбирање на термините Македонија и македонски се однесува на различен историски контекст и културно наследство. Значи, ние ќе престанам да велам ние затоа што јас не се слагам со ова. Значи, Заев и Димитров се слагаат дека Македонија и македонски имаат различен историски и културен контекст и наследство во Македонија и во Грција. Сега, како го објаснуваат тоа? Кога се однесува на првата страна, се мисли на Грција, тогаш овие термини не се исклучиво ограничени на областа и луѓето кои што живеат во северниот регион на првата страна, се мисли на Егејска Македонија, туку исто така на нивните атрибути, како и хеленската цивилизација, затоа на почеток на емисијава реков внимавајте кој име го користат. Значи не го користат Грчка, Грис, Грик, го користат Хеленик Репаблик, а наши ја фалсификуваат во превод и пишуваат Грција. И кога ќе го прочитаме не, овде стои елинската цивилизација. Тука е коректно преведено, ама на почеток не е коректно преведено, за не може да се врзи едното со другото. А целта овдека е да се врзи едното со другото. Значи, толку интелигентно тогаш го смислили. Па ви кажав, 60 меѓународни експерти и адвокати го работеле ова грчки. Алал да име. Видете, ако го гледате договоров од грчка страна, алал да име. И јас се слагам со вас. Значи тие за нив направиле одлична работа и треба им се честита. Токму тоа сакам да го кажам. Алал да име на грците. И на Ципрас да не бев јас македонец, да бев италијанец, ќе им честитав каква работа завршиле за себе. Во право сте, продолжите. Сега, вели, уште еднаш. Вика, не се однесува само на ова со областа е многу битно заради следното во ставот 3. Само на областа и луѓето кои што се од северниот регион на првата страна, туку исто така на нивните атрибути, како и хеленската цивилизација, историја, култура и наследство на тој регион од антиката до денешниот ден. Запамтете две работи од ставот 2. Од антиката до денешниот ден, три работи се извинувам. Хеленската цивилизација и областа. Ајде да го споредиме сега со ставот 3 кој што се однесува на нас. Кога се однесува на втората страна, се мисли на Македонија, овие термини означуваат територија. Територија е еднаква на држава, а област не е еднаква на држава, област е нешто кое што може да се простира и на повеќе држави. Значи го ограничуваат македонскиот идентитет исклучиво на 25.713 км квадратни колку што е во моментов Република Македонија. Територија, јазик, луѓе,
и нивните атрибути со нивна собствена историја, значи се нагласува собствена, own, култура и наследство, значајно различни од оние кои што се однесуваат под член 7 став 2, се мисли на претходниот став. Значи, според тоа, Грција има право на наследство, историја и култура од антиката до денес. Не се ограничува само на собствената територија, туку вели целата област, а ние сме нешто вештачко според ова, кое што се создало на точно определена територија, која што се поклопува со државата, има собствена историја, која што е значајно различна од историјата која што се однесува од антиката до денес, малце покултурно напишано, Тито ве создаде. Овде она што ни го зборуваат како пропаганда пред се бугарите. Вие сте вештачка нација и имате вештачки јазик создаден од Тито. Потврдено. Заев и Димитров го потпишале со малце покултурен речник. Добро. Понатака, вели. Втората страна признава дека нејзин официјален јазик. Што значи официјален? Ова е многу битно. Тоа значи дека утре, доколку нема македонска држава, нема веќе македонски јазик. А ние сме свесни дека има јазици кои што немаат своја држава. Има каталонски јазик, а нема Каталонија како независна држава, например. Добро. Значи, ние утре да влеземе во некој сојуз, нема веќе македонски јазик. А мора да ги гледаме договори унапред, можеби за 200-300 години, ќе решат некои овдека да влезат во сојуз со некој друг. Значи, вели, нејзиниот официјален јазик, македонскиот јазик, е во групата на јужнословенски јазици. Значи, она што го вели Заев дека е гарантиран јазикот, не е затоа што велат дека е официјален, или, како што велат бугарите согласно уставот на втората страна, значи овде има поклопување, и е од групата на јужнословенски јазици. Значи, бугарите се во право кога викаат ова е крај на македонизмот. Па, за жал да. Тешко ми е да го кажам ова, но согласно ова што го потпишуваат Заев и Димитров, да. Страните исто така нотираат дека официјалниот јазик и другите атрибути на втората страна на ниеден начин не се поврзани со античката хеленска цивилизација, историја, култура и наследство на северниот регион на првата страна. Ова знаете што значи? Дека нашите кои што зборуваат македонски јазик, македонците кои што зборуваат македонски јазик во Егејска Македонија и на кои што им беше забранувано да го зборуваат македонскиот јазик, уште од диктатурата на војната хунта во Грција, па до денес се ставаја по затвори, им се одеше под прозори да ги слушаат дали зборуваат македонски јазик или не, сега со подпис на премиерот и министерот за надворешни на државата, која што се вика Македонија, веќе не смеат да го користат јазикот. Тоа значи ова. И затоа на почеток на емисијата реков, кој ќе го слушнат... Не знам, ова ќе ми треба дополнително. Граѓаните... Мислиш дека нема да можат... Веќе ви го прочитам уште. Нема да можат... Вели. Значи, чекај, нема да можат, например, втората страна. Егејците нема, македонците од егејскиот дел на Македонија не ќе смеат да говорат... Доколку говорат на македонски, ќе треба да велат дека говорат на нашки, како што за жал велат сега заради забраната, нема да можат да велат дека говорат на македонски, затоа што македонски согласно член 7 став 4 е само официјален јазик на Република Македонија, односно согласно договоров Северна Македонија, и истиот на ниеден начин не се однесува на античката хеленска цивилизација, историја, култура и наследство на северниот регион на првата страна. Северниот регион на првата страна е Егејска Македонија. Значи јазиков не се однесува на Егејска Македонија. Чија историја од антиката до денес. Е поврзана, точно. Тоа значи ние сега сме измислени. Она што го кажав претходно, со малце покултурни зборови, се потврдува вие сте вештачка нација и вештачки јазик. Што вели членот 8? Вика вака, став 2. Во рокот 6 месеци, значи јасен рок ставаат, по влегувањето во сила на овој договор, втората страна ќе го разгледа статусот на спомениците, јавните згради, значи изгради, и сите инфраструктурни објекти на нејзината територија
и доколку некој од нив на било кој начин се однесуваат на античката хеленска историја или цивилизација, која што представува интегрална компонента на историјата, на историското и културно наследство на првата страна, треба да преземе соодветни мерки за корекција, кои што треба да го адресираат ова прашање и да овозможат почитување на прикажаното наследство. Значи, во рок од 6 месеци преводот вели влегување во сила спогодба, втората страна ќе го приспита статусот, ја преводот го читам, спомениците јавните згради, инфраструктурата на нејзина територија, доколку истите на било кој начин упатуваат на античка елинска историја и цивилизација, што представува составен дел од историското и културно наследство на првата страна, ќе преземе соодветни корективни действија со цел делотворно да го разгледа прашањето и обезбеди почитувањето на таквото наследство. Значи, се што нив ќе им се види, ние да напишеме дека е ова грчка цивилизација. Тоа го толкува Заев, јас ова го толкувам дека ќе треба да има отстранување. Например, на порта Македонија носи од Егејска Македонија, го има сонцето од Кутлеш. Согласно ова, јас како го читам ова, ќе треба да бидат во рок од 6 месеци отстранети. Па и символов на нашава телевизија. Апсолутно. Продолжувам член 8, став 3. Став 3. Втората страна. Не треба повеќе. Нема повторно овде вика. Добро. Оригиналот е не треба повеќе. Not use again. In any way. На било кој начин. И во сите нејзини форми. Да го користи символот прикажан на нејзиното поранешно национално знаме. Значи, се забранува секакво користење на сонцето од Кутлеш. Во рок од 6 месеци. Да, точно, за тоа зборувам. Во рок од 6 месеци, се уште сте во рокот од овие 6 месеци, од влегувањето во сила на овој договор, втората страна ќе пристапи кон отстранување, removal на македонски значи отстранување. Отстранување на символот истакнат ќе пристапи кон од сите јавни места и од јавна употреба на нејзина територија. Археолошките артефакти не спаѓаат во опфатот на оваа одредба. Но јавни места, на пример, јас сум од Охрид, знам неколку цркви каде што го има овој символ. Цркви се јавни места, не се археолошки наоѓалишта. Значи ние сега треба да влеземе во црквите и да копаме. Односно Заев и Димитров, еве да не користам ние, ќе треба да влезат во црквите и да копаат согласно ова што самите го потпишале. Секоја страна има два многу интересни зборови употребено, а јас се ги објаснам. Треба да ги следи препораките на Конференцијата на Обединетите нации за стандардизација на географските имиња, поврзани со употребата на официјалните географски имиња и топоними на територијата на другата страна и да дава приоритет на употребата на ендоними наместо екзоними. Ја преведам на македонски, вака поштубави зборови си. Значи ни рекоа да смееме да користиме ендоними наместо екзоними. Екзоними е ендоними прво. Ендоними е официјално име на било кое место. На јазикот кој што е официјален во таа држава. Например, ние го викаме Белград, србите го викаат Београд. Ендоним е Београд, екзоним е Белград. Ова значи дека ние нема да може да користиме Солун, туку ќе треба да користиме Тесалоники. Нема да може да користиме Кукуш, ќе користиме Киклис. И сега што е тука нетрагично? Белград, Београд од секојаш било така. Овде промената е вештачки правена со закони кои што ги има носено грчката држава помеѓу двете светски војни и по Втората светска војна по протерувањето на македонците, каде што до најмало местенце му е променето името, каде што не можеле да измислат име
го користеле македонското име, само додавале придавка грчка за да се смени карактерот. Како србите ќе ги натерат Солун да не го викаат Солун? Солун? Србите ќе си го викаат Солун, ама македонците ќе го викаат Тесалоники согласно овој договор. И што е најтрагично со овој договор, и во делот на употреба на јазикот, односно забраната за употреба на македонски јазик во Егејска Македонија, и во делот на користењето на имињата на топонимите и географските одредници, Македонија, односно Заев и Димитров, се согласиле со експанзионистичката грчка политика и им се потпишале. По потпишувањето на овој договор, односно договорот ако се потпиша, значи тука не вели ни постапувањето на сила на овој договор. По потпишувањето, договорот се потпиша на 17 јуни, значи до 17 јули треба да биде формирано ова што ќе го прочитам. Страните ќе воспостават врз основа на размена на дипломатски ноти заеднички интердисциплинарен комитет на експерти во однос на, внимавајте, историја, археологија и научни прашања за да ги разгледа објективните научните интерпретации на историските настани базирани на автентични, врз основа на факти и научни историски извори и археолошки наоѓалишта. Со други зборови, комисија која ќе проценува што треба да се менува, што треба да се... Цело ќе го исчитам. Вели, работата на комисијата ќе биде надгледувана од министрите за надворешни работи на страните, значи од Димитров и Коцijas, во соработка со други надлежни национални авторитети. Истата треба да бара соодветна ревизија на било кој школски учебник или школски помошен материјал, како што се мапи, историски атласи и други научни материјали, кои што се во користат во некоја од страните, во согласност со принципите на УНЕСКО и Советна Европа, и на тој начин комисијата треба да воспостави јасен таймтейбл, односно временска рамка, која што треба да осигура дека било која од страните во нејзините учебници или помошни материјали во употреба една година по потпишувањето на овој договор нема да содржат било какви иридентистички или ревизионистички референции. Ќе се смени преамбулата, која што ја дефинира државноста на Република Македонија, и да е најтрагично, никаде во договорот не пишува како, значи и веројатно има таен договор за тоа како ќе се смени преамбулата, кој што ќе е бонус изненадување кој ќе ја менуваат. Извини, дали знаеш како сега гласи преамбулата? Навистина не знам ја точно. Како не знам. Во преамбулата се повикува на историскиот континуитет на македонската држава, почнувајќи од Илинденското востание, од луѓите на Асном и така натака, да не ја цитирам цела. The nationality. Значи, сите кои што знаат англиски, Стани да зумираш. Кажи го. знаат дека nationality не е граѓанство. Граѓанство е citizenship. Тоа е овдека. Да. Тоа Ова се е тие преводот? манипулации со преводот кој што ви кажувам. Добро. А преводот, овој официјално го симнав од Собранието на Република Македонија, како владата го имаше доставено. Значи треба да го тука се фатиш. користи државјанство, Покажи го овдека на тука се оригиналот. користи државјанство, а тука се користи nationality. Еве. Добро. И ниједна манипулација не поминува. Во Иди Глеб на ова Димитров заокружената. објаснуваше дека nationality значило државјанство. Димитров беше амбасадор на Република Македонија во Соединетите Американски држави. За да бидете негде амбасадор, мора совршено да го познавате јазикот. Тој совршено познава англиски јазик и знае дека лаже. Значи, вели,
Ама што значи ова македонско тире граѓанин на Република Северна Македонија? Значи државјанството ќе биде македонско. Ма нема да е државјанството, тоа е проблемот. Едно е у преводов, друго е у значи, ова. Државјанство да го видам оригиналот. Јас можам да бидам утре државјанин на Франција. Има процедура како се стекнува државјанство и секако Покажи ми го. Затоа што за кој зборим? не сум за ова. французин, јас ќе бидам граѓанин на Француската република.